Како катастрофалната состојба во МВР, особено лошите работни услови, односно ниските стандарди, влијаат пред се на безбедноста на граѓаните, меѓутоа и на општата безбедносна состојба во државата? Очите на граѓаните во последните неколку години се директно вперени во сето она што се случува во Министерството за внатрешни работи и токму затоа независниот синдикат на полицијата, чиј представник, односно легитимно избран председател на тој независен синдикат на полицијата, го предводам во ова можеби најжестоко време во поновата историја на Република Македонија. И прашањето ваше е со одговорот од моја страна на дека исклучително е значено да секој вработен во Министерството за внатрешни работи според сите стандарди и норми кои ги пропишува делот Законот за полиција, Законот за внатрешни работи, Законот за работни односи и особено колективниот договор кој ја регулира материјата за синдикално здружување и работничките права на вработените во полицијата да бидат според уставот, според некои европски нормативи и светски нормативи за начин на функционирање на вработените во полицијата, се со цел и намера да граѓаните го чувствуваат сето она што тоа што полицијата го работи да го имаат како бенефит за безбедност и да бидат сигурни и стабилни. Меѓутоа, тоа што во последно време се случува во полицијата, зашто и независниот синдикат во година и неколку месеци од неговото формирање непрекинато го потенцира по одредени пресови, меѓутоа и со претходни најави до министерот и одредени началници во рамките на министерството, со што посочуваме дека нема вода по одредени полициски станици, нема млеко во ЕУМНА, нема да речеме одредени ненамирници што ги следува ЕБАРА и ПЕП, а според правилникот тоа е предвидено и е потребно да се набави од страна на Министерството за внатрешни работи, а тоа не е набавено, не му е даено на полицајецот. Прво и основно влијае на моралот, на здравјето на вработените во полицијата, а потоа влијае и може да биде исклучително значено во начинот на извршување на задачите на полицајците на одредени задачи кои ги имаат во текот на нивното работење. Вие пред неколку дена испративте барања за мерки, токму за некои овие работи за кои предходно зборувавте, но што доколку според нели досегашното искуство не добиете одговор? Дали може тоа да следи со штрајк? Видете, за штрајк да следи, независниот синдикат во моментов е со недоволна бројка, репрезентативна бројка, односно репрезентативен синдикат е оној кој има право и можност да според Законот за работни односи може да најави штрајк кој ќе биде практично покриен со сите законски регулативи. Независниот синдикат досега има, значи, бројка на членство која не е доволна за да организира и спика штрајк, така да такво нешто, доколку би се случило, би бил јас тој што сум против законит и би одговарал пред лицето на правдата затоа што сум повикал на штрајк, а не сум покриен со закон. Тогаш кои се вашите опции доколку не добијате позитивен одговор? Нашите опции како и досега, до моментот да го свикаме, односно да одлучиме како синдикат, односно како грански синдикат за штрајк, е исклучиво правен собраќај, односно барања според законот кој тоа ни го дава како право, доколку тоа не го оствариме по пат на барања како одговор, имаме судска власт за која буквално во изминатиот период сите тужби кои се процесуирани, а на база на позитивни судски пракси од страна на адвокатите кои се во моментов 15 кои работат за независниот синдикат на полицијата, за кој е донесено практично на некој начин сообщение со кое ги известиме вработените, дека за одредени прашања може да тужат и доколку би тужеле, би добиле, а веќе добиваат, врз основа на таа судска пракса, тоа е единственото решение со кое ние во изминатиот период, ако кажам дека 8 милиони евра се испумпани од буџетот на полицијата, може би ќе погрешам, сигурно се малку, а таа сума од 8 милиони евра е сума која не е практично сума која завршила како обештетување на полицајците. Поголем дел од таа сума од 8 милиони евра завршила во
буџетот на извршители, во буџетот на нотари, во буџетот на суди, на камати по банките и така натака. Значи, најмала сума од таа 8 милиони евра е завршена како регуларно покривање за штетата што е направена. Тогаш кога конечно Македонија ќе има такво синдикално уредување кое што ќе може да се избори за сите овие работнички права и во полицијата, меѓутоа и за се останат? Па горд сум да ви кажам што токму во овој временски период јас како индивидуа се вклучувам во едно вакво синдикално делување, затоа што Македонија наназад 25 години од денот на формирањето и осамостојувањето на Република Македонија исклучиво се базираше на еден синдикат. Тој еден синдикат буквално непрекинато и континуирано остануваше синдикат и исклучиво беше со сите влади и власти кои од 91 до денеска е исклучиво власт. Синдикална власт заедно со власта работеше против интересот на работникот. Во моментот виаме ние идентична ситуација како што во политиката се случи 91 од една политичка партија, Сојузот на комунистите на Југославија, да се створат поголем број на политички партии. Меѓутоа, овој пат ние немаме таква ситуација да имаме можност на вработените да им понудиме само два и ништо повеќе синдикати, како што во политиката, значи, имаме чиста ситуација. ВМРО ДПМНЕ и СДС од македонскиот блок. И граѓаните политички може да бираат само тие два блока, еден. Во синдикалното делување, во моментов, имаме повеќе синдикални конфедерации, така да граѓаните имаат веќе можност да нивниот синдикален избор, работничкото право да го бараат преку Сојузот на синдикати, преку КСС, преку Унијата на автономни синдикати, преку Конфедерацијата на синдикални организации, во која, као Конфедерација на синдикални организации, членови и гранскиот независен синдикат, така да 4 грански, односно големи синдикати, се опцијата на сите граѓани работници во сите структури, па и на полицијата, да го изберат синдикатот и синдикалното движење и делување, за да може да си ги остварат нивните права. Јас, како грански независен, односно независен синдикат на полицијата, на сите вработени во полицијата, во шумската полиција, во затворската полиција, во сообраќајната полиција, граничната полиција, редовната полиција и така натака, им нудам 15 адвокати, комплетна заштита од дисциплинска постапка до нивно остварување на правото пред судските власти, им овозможувам да бидат покриени преку адвокатите, односно преку синдикатот, односно независниот синдикат на полицијата.